Aj zdravo na site. Se nalazíme vo Napoli, Italia. Ova sa mene se moja sa družina od Makedonija. Jedan onamo nazad ima Bulgarin. Aj mafnete site. Значи сега одиме да фатиме воз за да стигнеме до центарот на Наполи, имаме 20 км до таму. И првин ќе одиме во еден музеј во Наполи. Ќе ви кажам кој. И одиме после во центарот на Наполи. Така да останете до крајот на ова видео и ќе си поминеме интересно. Еве како изгледа Италија. Малку има ѓубре. Тоа што гледате, гето малку, така. Ова е Андреј. Еве, ѓубре на сите страни, ама се тоа е тоа Италија. Значи да не речите дека само во Македонија има ѓубре. Има дури и искршени улици. Али е доста интересно се види вака, некој нов свет. Сега одиме на станицата и ќе ви кажам која е процедурата да си купите карта и да стигнете до тамо кај што сакате да стигнете. Еве ја железничката станица. И без пете, во 10 не е возот, се ќе видиме може и да го фатиме. Ако успееме на време да купиме сите карти, ако не следните за 50 минути. Значи влегваме во станицата и ќе видиме дали ќе успееме да купиме карти. Нема никој кој шалтер е за нешто слично како кај нас. Еве цела група се движиме кон билетарницата, кај се Ангела. Како е брате Болгарин? И сега ќе видиме дали ќе успееме да купиме карти. Ама како ќе купиме карти се овде? Во возот директно? Да, посока ли сме? Како? Да, посока ли сме? Да, во таа насока. Еве ги останатите од екипата, чекат воз. А како се одрубата чаме? Yes, yes. Say hi. Hi Romania, hi Italia. Значи најдовме која е логиката. Ама кога дојди што? Прида дојди вака треба или сеа? Не знам. Крајтето. Тоа како работи? И 59 во една минута е. Возот може ќе го фатиме за 2 минути. Океј, да не ти наплати два пати. Океј, значи тапнува со картичката на машина и имаш веќе билет. Толку е. Не, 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 тапна, ама не, јас седаш плати. Аха, е па готово. За Ангела, мислам, така? Ангела. Еми, нема кола. Хајде, попе. Хајде, попе. Тој не е поп. Ајде, брате Болгарин. Ајде, по-брзо. Ајде, бидете брзи, да. 10 сато уште една минута имаме. Значи, ја тапнувате картичката. Мими, ќе плати, нема да влезе. Океј, и сега одите во возот и кој ќе излегвате, си ја тапнувате уште еднаш. Тоа значи дека толку ќе ми наплати колку што се возите со возот. Гледате колку едноставно, не е како кај на со шалтери и така натаму. Браво Италија. Одиме на возот да го фатиме, имаме уште една минута. Значи многу сме глупи, разграшивме влезот, треба да одиме другата страна, оти тој пат е за на кај центарот на Наполи. Така да мораме да свртиме од напако, откај стигнавме за од напако, не знам, ме ќе најдеме уште 30 секунди имаме за возот. Во овај дел? Ајде брзо! Ајде брзо! Еј, еве го, свири! Еј, камон! Еве го возот, ама не овај данас! Ей, колко е гъл. Не, не знам. Ти застани? Ова е за Помпеј, така рекла е. Бай! Have a nice trip! И ние го чекаме вузот од ова страна да стигне. Ако стигне. А ние да не гледаме... Да не си платиме за жабе. Али ќе видиме, да. Малко е авантура ова, што да правиме. Неписмени македонци во Италија. Значи... Не идва многу значи, брзо, водот... иди брзо. Да, ама добро не иди брзо, да, ама еве го иди. Значи возот иди. Оп, оп, стари. Како викате на бугарски воз? Вак. Со ВЛ, ама вак. Со В, вак. Ајде! Графити on the воз, on the вак, шо велат българите. Ајде. Рекмајте, браќа. Браќа и сестри. Ти, како запали? И после кај го титкаме ова, и барете машина кај има. Машината за картичката... Не знај на каде е. Чекай се да се смести. Ама јас нямам интернет. Никој нема интернет, брате. Како си, брате Болгарин? Ајде кажи, како се чувствуваш в Италија? Италија е хубава. Аха. Дали е по-хубава Болгарин? Още не сме видели многу, но е хубава. С хубави хора. С хубави хора. Дали македонците се хубави хора?
Македонците хубави хора, всички са хубави хора. Еве сме, ајде речете здраво. Здраво. И кажете како се викате да ме запознат. Дани. Прва. Јас сум Дани. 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 Ангела. Еве Ивана. Андреј, Попо, Михаил. Така е. Попо, Прилеп. Тито Попо. Значи еве мапата, се движиме на железничката пруга. Треба да стигнеме првин во Ерковано, Скави. Тука има археолошки локалитет, што треба да го посетиме. Ќе видиме како изгледа, малку ќе прошетаме тука е САВ-2. И после се враќаме пак на железничката станица овде. Попаќаме следниот воз и стигнуваме до центарот на Наполи. И тука ќе прошетаме во градот да видиме што се случва. Шо, сакаш да ме прашаш нешто? Не, аз бур. Така и вас. Еве во тунел сме сега. Имаме уште 10 минути возење и стигнуваме до археолошкиот локалитет. Брзо, брзо, брзо. Ајде, стигнавме на првата станица. Нема да се затвори, не гледа дека излегваме. Да, сега да направиме чек-аут, за да не ни се наплати милион евра. Да, леата како буре да влегвате нешто слично е, али е железничка станица, одиме на чек-аут и одиме понатаму низ градот. Ајде, одиме на тейп-аут и се отворат вратничките. И ќе видиме како ќе наплати, но те не знаеме никога како ќе наплати. Значи не стигнавме за 15 минути, току стигнавме за 6 минути на станицата. Ти си дека европски граѓани. Значи, еве сме. Грачије. Аха, добро, се отвори. Технологијата развита. Ама станцијата... Ама чекай, не знам како се држи стеја. Ето така некако нешто... Аха. Еве, значи се ти кажам. Чекай, се ти кажам, да видам дали ми стигна нешто на сметка. Уште ме не покинјата. Кај спорт, мен рата за оф Русе. Какво? Нема, чекай. Ќе напиши ме превод долу. Па не прчарите, не ми е мој оптика, диоптрика. А нешто си случи? Ако, тоа е скринсейвер. Аха, да. Ајде сега да одиме. Ајде, чао. Ту. Еве стари италијани. Па, да. Протерани, гледате се. Кој пук на земи? Ти? Прилеп. Абе, Прилеп. Прилеп, сте цигари, филтер. Филтер, пуши. Дај покажи ги цигарите, жити се на камера, да видите Прилепчане со кои цигари ги пуши. Ајде, ајде. Видете кои цигари ги пуши. Филтер, ориентал, браво, Прилеп. И пука на земи. Значи пази, овде ми се прави на пешачкиот. Ајде пешачкиот. Погоре, погоре. Одете на пешачки и бензинската видите. И чека да видиме сад дали ќе застанат колите на пешачки. Не, никој не застанува, веќе е шести пат. Дали добро? Се фино, се културно. Паркингот е 1 евро сатот. После во Битолови бил скап паркинго. 20 денари 30, така е пола евро е. За цел ден. За цел ден, да. Кој ќе ги вида нашите таблици, ќе ни ја крене обавезно. От Прилеп по Битола? Не бе, ве ги имат? Па ни ги вземат. Вистина? И гледате се, видите, Битола ги трга бутките, нема бутки поќе, али во Италија, во Наполи има бутки. Значи понапред се ние. Ние сме понапред. Има... Значи видите што може да си купите, може да си купите дурекси, вибратори, парфемчиња. Значи луѓето овде мислат на се, дури влошки има да се купите. Значи гледате луѓа? Ваква фали. Ваква има соба? Да. Значи освен што се продават кондоми по улица, луѓето возат вогови моторчиња. Кога што гледате, полно е со веспи, скутери, веспичиња. Да, јас имам 16 години. Лажи. Колку години имаш, кажи? 19. Ето така. Така да, ако сака, никој. Иначе Ангела, ако беше мала, имаше 10 години, имаше снимено... Не. Шо не? Не, бе, јако е, чека. Имаше снимено една песна кај мене в студио и пејаше на еден детски фестивал. Ей, бе, чек, не си фе. Оти. Не бе многу во пеј, само сега отко порасна не му се пеј нешто. Ама добро, битно кул е. Ангела е кул. Така? Е, срцка си. Инако да кажеме на луѓето дека сме шо. Леле, лај на улици. Еве, гледаш кучиња шетат, му какат по улиците и не си ги собираат. Изглед овде социјалните мрежи како кај нас не функционираат. Кај нас да е вака се случи, одма ке сликат на Facebook и ке напишат нешто.
ке живееш, брат? Јас? Во Битола, ти ке живееш? Во Битола. Сигурно? Да. Добро. Кој слика и пише на социјалните? На Facebook, немаш видено? Не користам Facebook. Е, па затоа не знаеш. Затоа не знаеш, да. И колку си? Три. Да. Гадате? 74-та роден, јас му сум стар, не, ја. И старец сум бил, тој сум имал Facebook. Тоа е. Се со годините. Ако паднеме в затворот, дека ќе направиш емисија кој зареше така, ние српски не досие нешто такво. Како Снежана Лупевска ќе бидам. Е, такви ќе правиш. Е, така. Робија сам од озлоглашеном затвору у Сицилии. На Калабри. Италијански затвор, не знам колко е паметно да се посетим. Така да бидете умни, оти може да завршиме вистина. Како ќе снимате емисијата. Да, да, иначе многу влажен воздухот, вистина, тешко ние да дишиме. Цигарите што ги пушиме се многу влажни, го смена и вкусот и мирисот. И многу тешко ќе пушиш цигара. Храната е поинаква. И храната е поинаква. Немаш ти го во Македонија да јадиш ти 3-4 порции, пола ако изеш, добар. Да. И исто така дур пушиме цигара, се гасни цигарата толку што е влажен воздухот, и столици, маси, коси на чупињата му се водени, например, крпите се водени. Да, се значи, така не се капа ко французине, ќе биде... А да, французите најмалку се капат. И се боси ко... Боси не се чени во ногтите. Ужас, гнасно. Си ги пајча нозете и јади, брат. Да, и пример на маса јадиме и нозете ги клават гнасни на маса. Црни, ко на тутум да било. Да, и тоа е. Се кажи, кај се наѓаме? Сега се наѓаме пред Херкула Нем. Шо пише, ајде, јас не читам до таму. Херкула Нем нешто. Херкулени. Херкул да не. Херкул, Херкуле, не. Хајде ти шведска ти кажи. Херкуланиум, не, не. Мајте, да ухто толку грчко звучеш. Не знам. Херкуланиум. Ти, брате, бугарин, да не знаеш шо пиши овде? Херкуланиум. Не знае. Херкуланиум. Така пиши. Како значи? Да, не знам шо значи, али ја гледаме туристи тука, ние сме едни одни, поминуваме кај шо има пешачки. Да. Еве, ова е нешто слично како Хераклеја, али доста поголемо. Чекај се да снимаме малку внатре, да видиме шо личи како личи. Си зедовме и туристички водич. Ами видяхме, мај се сметам на пушка. Да, се наведаме значи во Ерколано, така се вика. Е, а оти Марко не дојде со нас? Па не знам зашто Марко не даде со нас. Марко и некој италијанец. Луиджи. Кој што требаше да не води, али сами се снајдовме. Доста интересно е местото. Да, мора не брзајте, ова е место за уживање. Како па? Ова е место за уживање. Да се релаксираш, брат. За уживање. Релаксирање, братле. За релаксирање. Како ќе кажеш на бугарски ова е место за уживање? Релаксирање, място за почивка. Място за почивка, брате. Добре. Тоа е добро прашање. Значи пред да ја пуштам камерата, Иван праша дали гледате некој цигари да пуши овде. Не гледаме никој цигари да пуши, не знаеме дали ние смееме да пушиме тука, така? Тоа е добро прашање. Јас мислам дека не смееме, ама ќе издржиме дури да поминиме. Италијанците кажаат дека не, еве, човеко пуши онде. Значи можеме да пушиме. Чека да видиме, овде има и канти за пепелјари, не гледам за цигари, кај ги фрлат, не знаеме, ќе откриеме. Битно се наоѓаме, местото се вика Херкуланиум, е бил пронајден во 4. век пред нашата ера. И како што прочитав јас тука, бил центар на романската аристократија. Нешто слично како Помпеј. Картата што ја купивме од Македонија, кошташе 150 евра. Одевме први до Франкфурт, од Франкфурт се вративме до Наполи. И се точно не знаеме колку ни наплати за воза до тука, али не се некои пари. Да не на некој му стигна на сметка колку пари ни зеде воза? Не, никој не знае. На сметка на никој не му стигна? Не ме стигнува известување, кај мене ама ништо не стигна. Може да е бесплатен по шеја недела. Нешто така разбравме, ама не знам. Па се, не знам, за возот, дали знаете колку пари наплати? За кој? За влакот. А, о, не знам. Нямам интернет да видя картата. Аха. It's free. Free? Сигурен си? Влака бе, влака. Ама за возот, така? Влака бе, возе. Да бе. Не ти наплати ништо? Значи free? Ништо не. Free е возот, вероятно. Бо ти е недело, ти каже? Тебе ти стигна некаде? Не знам, нямам интернет, па се ќе видиме.
Интернет. Ай, сега. Е, да провери. Да сме сигурни, бе. Айде. Айде, да провери. Абе, Вигто и може да провери кај него на сметката. Нема, нема, нема земјена. Чим нема земјена, значи е безплатно. Ќе видиме на крај, ако не земи 500 евра, ќе се чешаме. Аз нямам толкс. Ама да не губим цял ден тук. Не, 2 сати тука доволно и после ќе седиме во центар. Ти сам нека доволно. Ама, може Значи го имам овој клуч, бар 024 до ваш кафче, отирането ми бил многу голем, мене таре да го пикнам во локер, така да одиме понатаму и да влезе, ну, од овај пап. Не, си ги најдеш кафчињата? Да, да, да. Мај? А? Ајде, ајде. Како не може? А треба оттаму да свртиме, ле, ле. Добро да оттаму идиме, не викај, прилепи. Барајте дупки во законо. Океј. Штапрам бе. Папа. Штапрам. На саде, на саде. You can go. Океј. Добро, зашто тука сме можеби мораш карта, имам да ти ја чукам. За да евидентират колку луѓе влегоа денес. А. Ајте затоа. Само на решеткине на вртење ќе видам. На решеткине ќе видам. Имаме Wi-Fi? Да. Јее. Значи имаме фри вајрлес. Доколку скинираме. Кој сакате? Не, сам ова е Wi-Fi, ова ти е за грајд. Не пишеш. Ја, вел. Грација. Ајде да ги спикам туристите. Чекај. Да, ова е Джери. Намести суво. Чакај, чакај да се оправи. Нашата друга, ајде да се оправи. Ама па, видео ли е? Видео, видео. Видео бе, како да е? Видео, видео. Нека ли да направи? Ајде кажи здраво до гледачите во Македонија. Љубов кам Македонија. Да, таа е нашата пријателка од Бугарија Џери, овој наш друг пријател Ѓорги, зовај Ѓорги, како е? Добре. Добре. Многу е хубаво място за снимки. За снимки, да, многу е хубаво. Да. Кажи Џери, колку хубаво. Ми то... Ајде да видиме сега. Ај, значи се поврзавме на вајрлес, имам интернет тука и плюс возот е бесплатен од ја недела, така да можеме се возиме низ цело на полисо воз и да не биде кул и денар да не даиме, така да многу ефтино ќе поминеме. Нема да се трошиме. Еве има и мапи. За кај да се движиме, што се движиме. Еве ги рушевините. Хајде да видиме ти што ќе кажеш за града. Тоците од лавата што течело на лава му. Колку прилеп голям. Ова колку прилеп е, да. Не, като прилеп, не, ајте фастат. Даже изглежда като прилеп. Не изглежда ти, братле, не си ни дошел на прилеп. Е, не бе, аз. Кажи, бил сам. Кажи што е прилеп на бугарски. Прилеп бе. Ама на англиски што е? Бат. Животнот. Животното линија. Ето го човека прилеп. Човека прилеп Бетмен. Ајде, попе. Прилеп мен. Поп през деня. Пијајте крали. Што биде? Абе, зошто? Се тепате, не може се тепате. Абе, зошто? Абе, не викајте луѓе, само ние сме гласни балканците, шо ми е? Не, точно. Како можеш да се воздржиш, да не викаш? Тоа е балканско физлего од нас. Но душа не дека италијаните се многу тивки. А не се. Така, па не ги слушаш, што чара пачава на паджамој. Да станат ја цова ајле. Јасно, прозорци останат и бабите трачарат. Вистина, по балкони за станате, значи исто и во Италија има баби онакви камери, што ги викам во Македонија. Еве италијанска мачка. Сакаш мачиња, брате, а? Не, ништо не се спира. Ето, кај си, учуту. Не, се го отира пато, да, брате, не ја интересира за нас. Антиквариум? Антиквариум, да. Сигурно се антични нешта? Па веројатно, да, ќе провериме. Ама еште со вода ќе види или како? Не бе каква вода, не, аква, антиквариум, антика. Оти има стари работи внатре, се ќе видиме што има, веројатно поставки во музеот, да. Значи имаме поставки, можеме да снимаме, тука бидете екстративки. Бидете многу тивки. Се овде што гледате од бронза изработено. Некакви елементи. Океј. Што кажеш? Ја гледаш директно во очи или на друго место?
Значи ја гледате жмигавци. Два жмигавци, лев и десет. Мајдар купкици, сака да каже. Да. Жена. Каква жена, брата змија? Жена змија, седи со Шанком, а? Ето, некој митив да се просмукал там. И еве сме пак до влезот на рушевините, излеговме од антиквариумот. Антикварни се. Така да, стари работи, интересно се види. Кога поминавме, мало беше, мислам дека ќе биде поголемо. Сега тука може да видиме уште еднаш и ќе се вратиме од онде влезот. Али има доста гужба. Да. Лебенди са шо има екрани, кои шо дават инструкции на кај да се движиш и шо има да видиш понатаму. Така да ова е добра идеја да се постават и кај нас, пошто не е нека голема инвестиција да го напреш ова. Можна е брат некој се од капа за взима за скијање? Брате, секакви луѓи има, крстени, некрстени, така да, како да ти кажам. Па јасно. Се и се што се дешава. За крстените и за накрстените сам се по свет. Да. Тори мало кај вас во Битола. Еми, ние сме много јаки. Може да сонува за овакви... За прилеп. За прилеп. Не, за Битола, да си рекли јас бараме. Немаме мозаици. Е, как? Тутун има тво прилеп. Тутун имаме ние, брат. Зато пуша цигари. Имаме Марко и Кули ние. Марко и Кули. Марко и Кули, замок. Имаш кола, прилеп. Замок. Замок. То знаеш, шо е планина така? Планина и дзидини. Да. Там, крале Марко. Кажи му бугарите што ти напиша на рака. Тарикат. Што значи тоа? Тарикат е български мафијаш. Или понашки гасер. Подобно. Гасер. Гасер. Сега дискутиравме дека со бугарите сме многу добри другари, дека се разбираме така и така натаму и дека она што го прави политиката нема врска. Никаква омраза. Така, значи ние се. Две држави, еден народ. Така вели. Еден хора. Ама сакам да кажам дека кулски функционираме се окей. За разлика од нашите јужни соседи кои не сакаат да не дружат нас. Да, вистина малце јужни соседи не ќе да не дружат. Има некоја гордост и неубаво понашање кога сме. Што има на таму? Многу јако да живееш во вакво време. Замислив да ти е куќа, пример, да си живееш. Е, овде ти е дзидо, овде ти е кревето, тука јадеш, спиеш. Излегуваш на двор и си на улица. И овде се праиш и во ВЦ, одиш се и праиш, да. Жена ти спиеш и се. Ооо, а тука веќе имаме некои уметнички дела. Да се напред шумки. Да. Ова е нешто пламам, бајда, во пусто шо го вика, але нешто за капење. Абе, пиши, брате, ама не гледам нешто многу знаци на англиски. Ова така нешто ми личи, ко за вода, ко за ко праздак. Да, еве, шахти или нешто, ка канали нешто течеле. Може да би ламам. Има таква опција. Само не гледам надпис. Значи, овде ти е собата, излегваш преку улица и одиш, еве, овде ти е кенефо. И овде пиеш кафе со комшивката. Овде ти е кенефо, а? Ти си кафе со комшивката. Ти си кафе со комшивката. За таман от савајле да те. А овде ти е, ти си ти, овде ти е комшивката, ствари, добре. Комшивката. Ето. Ти кажеш, еве, значи пред влезот нова ке комшивки да шо пијат кафе, пиши каса ди галба. Каса знам дека е куќа ди галба, не го ги бај. Да. Значи се пише на италијански. Седе дегли аугустали. Не знам италијански што значи, тој што знае, нека преведува во коментари. Број 24. Некаква просторија. Со уметнички дела. Веројатно четвртиот век од нашата ера. Како што пишеше во мапата, само мапата ми ја зеде Андреј. И не можам многу да гледам. Март, малце ми ли се мупла, вистина. И па брат, од пред четврти век хити да сити на мупла ќе ми рисаш. Нема ни да постам, јас ако пишам. Жабарите прилично се дотерва. Жабари, ај кажи зашто жабари ги викате. Жабарите ги викаме, мислам италијанците ги викаме жабари, пошто јада жаби. А јада жаби. Јада жаби. Жабари многу се дотерува. Дотерва по Битолски. Дотерва. Не велиме дотерва. Дотерва. Тука има некои макети. Како работеле луѓето. Ама дека вак изгледале тоа што луѓето некако што знам чудно ми е. Четврти век сигурно. Како многу да многу модерни миличат. За четврти век.
Не знам што сака да кажи, вистина се впиши внатре на италијански. Значи, како туристи не можеме многу да разбереме, нема англиски јазик да. А и генерално, вака италијанците, тука што се наши локалните жители, да, сите кажуваат дека многу редко некој да знае англиски во градот. Сите зборат италијански. И ние најгласни сме како што гледате, така? Здраво. Дека сме најгласни, кажувам на камера. Јас сум најтивок. Јас мислам дека јас сум најгласна. Ти си најгласна, да. Ама јако, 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 викајте, викајте. Да ми се навикате. В Италија сме, синкер ке не видат пак уште еднеш. Не, ни болесме, да полкне жабарите. И се одиме кон излезот на музеот. Ке се упатиме кон железничката станица, ке фатиме уште еден воз и одиме во центарот на Наполи. Тоа е негде за... Како што пиши на Google Maps, 10 минути, ама ти пре пишеше 15 дел музеот, ама стигнавме за 6 минути. Така да не знаеме, значи близко е. Нама ќе одиме со воз, бесплатен е возо и ќе го гледаме. Па да, не е зеде пари на сметка. Да. И пошо е недела, веројатно така каже италијанците дека во недела. Ако не куцниш картичката дека ќе помине. Не може да ти се отвори вратата кога ќе поминиш без да куцниш. На излез, да. Значи мораш да куцниш еднаш. Ама не зема пари. Е, вака се заштитва кола. Тина. Така, гледајте. Заштитена да не може да ја украдат. Ете, тоа е Италија. Значи се крадат коли овде. И луѓето вака се ги заштитват. Малце е тешка во горницата. Одиме кон возот. И да одиме кон центарот на Наполи. Возо го фативме. И одиме даље. По ескалатор, да, да си ги штедиме малку назад. Иначе, дај мојаш ескалатор. А вие многу сте фит. Вие сте фит. Цело време снимаш? Цело време снимам. Да, малку убо е вака на ескалатор малку. Легви сме. Да ги одмориме назад, многу пешачи ме. Ето, овде може да си купиме некој ликери, ако сакате. Лимончело. Лимончело. Леле, да, имаше... Ау, се имам, да. Пастрма Илијата снимија. Еко благи има. Има и кафиња една друга, не се ќе испробаме сам. Ангела ни е најштедливо сите. Така, Ангела, треба си домаќинка, да се штедат парите. Ајде да ги прошетаме продавниците, сакате, ова веќе да излезиме. Тото е подземно. Ако? Ајде да пробаме. Рил слаб. Веќе излегваме во цивилизација. Сега не знам каде, ајде некако не знам. Кеша таме ќе троскаме негде. Ајде на там. Да видиме. Значи веќе сам се ќе гужва, се надевам. Нема да ни изгазат. Андре, внимајќи, јас каско немам. Ти си ни картата, не за каско. Да, ти не си GPS. Само Андре има интернет. Ние другите сме за греб. Се ова што гледаме вака околу нас. Се многу бездомници. И вистина е малце чуден момент. Многу бездомници има. Спијат по улици. Не знам дали гледате по чашу, ондис полегнати. Али добро. Значи, многу е комплицирано да се помени на улица, летат, еве мотори од сите страни, некој ќе ни изгази. Добро, е, поминавме. Там пазарчето отвори. Ваму треба да одиме, да. Ваму одиме и таму е веќе центарот. Гужба е в крај. Еве убо дрво. Еве нешто ако сакате вака од наземи да се купите. Има опција. Браќата. Ајде, да. Со ночара за сонце не ги гледам, кај си. А? Што така ми чакате? Чекајте, сега ова е најтешкиот дел. Никој не застанува на пешачки. Никој не застанува.
ќе не убијат. Ајде. Так на пешачки гужва да поминиме. Ајде брзо. Ајде. Може да не убие некој. Ле. Ова е нешто неверојатно. Еве, никој не застанува. Е, ова е скроз јако. Инако веќе сам сеќа мирис на макијато, сеќате? Така, Скопје имало гужба. Ова е чудо нешто. Еве, папучи може да си купите од Наполи за 10 евра. Патики се е по 10 евра. Е, се вака може имам да ни шиквачење јаси. Шаткаме ќе биде полабаво. Ќе си шантаме, лево десно. Да не влеговме во некој гето, брат, да не убија тоа. Е, тука ни кажа италијанците да пазите, оти во вакви тесни улички многу возат брзо со мотори, може да не се обери некој. Да. Ај вака ќе одиме на тоа. Гледате како возат со моторите? Само не одете на сред улица, одете по настрана. Ај, ги шиба со моторите. Ајде на вамо. Шо? Ама гледам. Е, ова е центарот на Наполи. Па да, е, веглаш овде има дуќани и маркети едно друго. Да. Немојте да правите дискриминација. Еве, натаму има некој пазар. Еве горе татката на тераса си. Еве и македонските камери. Много јако. Чека, каде, чупињата купат магнети, чекајте малку. Чупињата купат магнети. Да, гледам дека е некој пазар, ама брат, многу е гужви. Не, брат, не е нормално. Да не се пикаме во такви улици и ќе сјадиме во некој вакви. Сјадиме без документи. Ете така. Да бараме амбасада. Дали сте добри? Со македонските камери. Да, прајански камери. Шо пиштат онакот по балконите? Да, така. А јако е чек, живи се. Шо да видиш на камера, се видиш? Да, се гледам. Много чубава, девојка. Иначе сите што се одбитало да одите аеро кај неја на кафе. И бакшиш достава. И бакшиш да достава. И бакшиш нормално. Ако имате добра услуга, ако не. Па нормално, дека ќе имаме, ти си добар човек. Ајде да видиме шо. По колку се ви по 1 евро? Да. И ту видиш шо е са? Па ќе купиме шо, ајде. Да. Ајде наваму. Ја шо е интересно. Тука се по-опасно и по-опасно ми се вижда. Направо, ако одиме, морето. Страшен јако е. Да. Вакви тесни улички сте. И гледе сите горе и органите, чаршафите изваени, алиштата. Ај ќе го дошли. Одето на страна, да. Андре. Еве е канта. Андре. Не долу очиш да хаме, че бе оце во стари. Па вели. Ве дискусија меѓу италијаните. И ќе седнеме да ќе пиеме кафе, ќе јадиме пица и ќе ви кажеме како. Еве овде катедрала има на тука. Кај ајде кај катедралата ќе одиме. И ако можеме да најдеме таа како шпартаме на Свети Марко. Море да најдеме на Света пица, оти мисле без на стомако. Паста, што било нешто да јадиме. Значи има банкомат за канабис. Да. Работи 24/7 и тука може да се одберите како што сакате канабис. И си клавате парења и овде ќе ви излезе канабисот. Благодариме, Италија. Значи Андреј сега ни е водич, преку Google Maps најде пицерија. Да, убај пици, манджаре, 5 евра пицата, 2,5 евра сокчето. Така да, исти цените како битола. И пивото 2,5 евра.
Што се 2,5 евра, 130 денари за едно пивце и 300 денари пица. Ама како што гледам, многу гужва има кој она онда? Е, па изгледа то 5 евра. О, ете ја 5 евра пица, онде има гужва, милион луѓе. И види што се случва. Гледайте колку луѓе чекат за пица. Како? Ти може да е... Де првата пица, не знам. Не знам. Шот, нали, от нея пови за пицата. А, со бройчиња се, а што се случва. Да не много те чекаме овде. Дай ги си не гидам. Не, няма да е така, само исках да видя така. Да. Нещо много бе пицата. Ефтина, веројатно, ама ја што се случва. И плюс не можеме да седниме. Не, кој ќе чека толку со бројчиња сам. Со бројчиња, ама дај онде ако се ослободи маса, си седниме како луѓе. Сакате пица да е дангели? Ајде, бе, онде ќе се случи. Ајде. Може ќе има и паста, не знам. Ај, пица 5 евро, къде? Овде е пица 5 евро. Ама види што се случва со гужвата. О, някак да стане. Епа да. Мај сандвич ќе седим. Епа тоа е, или да седниме. Ајде видим, ако има маса, ама не гледам маса слободна. Јадам. Па паса, чуја, капричоза, лиф, да. Маргарита. Капричоза? Оти да не. Значи, сме во пицерија Дангели. Еве ги цените на пиците. Овде се малку по-скапи од онаш кај што чека цел град. Али добро барем сме седнати, ќе се пием и пивце. Се е кул, има и винце. Шо ќе јадете, дечки? Не знам дали капричоза, маргарита или кватро. Значи, еве го центаро. Сега следен кадр требаше да биде од пицата. Ама што направивме? Се извинуваме, ама не ја снимивме. Ја снимивме од телефон, ако сакате од телефон да ја види. Значи, ова е пицата. Видете колкава е. Ова е италијанска пица. Поголема од нас од сите. Не бери на маса. Уба е пицата? Е, чакай са, што едеш? Абе... Што едеш са? Маргарита. Ајде, поздрав од Италија, да јадиме... Ама знаеш што беше работата? Многу бевме гладни и почнахме да јадиме. Многу беше убав, истина. Не се дочакавме и ние да седиме на нас. Да, само ние кладе и одма јадовме. Али добро, се тоа е. Јас макијато пијам, не еспресо. Добро, ајде, таму. Ти пиеш еспресо? Не. А шо пиеш? Не пијам. Не пијам. Ајде, чај ке се напиеш нешто примерно. Абе, сокче. Ајде ке пити ми. Ајде ке види. Тогаш ке снимиш. Ке снимиш тогаш. Ама да ме подсетите, ако заборам. Да, јас нема да заборам, ајде, аз ти ќе посетам. Ајде, така. Смрди по-брзо. Да видиш, да снимиш да. Много смрди, грозно е. Смрди на пехали. Значи бараме, бараме кафич. Бараме кафич, недела е, си е затворено. Се оставивме полиции, не можеме да идеме. Арно не едохме пицерија, ето многу по пицерија, не едохме истина. Правило беше. Оти така збориш на камера, ја кухна сега да ќе ти се. Еве има и говорници, ако имавте заборавено како изгледат. И такви работи говорници, да. Не бе, јас не шо, јас писам дека човек кој го викаш говорник. Викам шо е тој човек да бидеш говорник. Добро. Е, не, снимај друго. Снимам. Ова како сато да чука во бито ова. Има чувство. Ова е некоја катедрала, е некоја црква. Да. Значи, кизне како свртивме. Излеговме пак кај железничката станица. Ама тоа е добро. А ти тука има кафичи. И работат. И ќе пиеме кафе. Да. Сите се омалаксани паднати во енергијата. Пошто свестани се зеде од пешачење. Ама добро, најдовме место кај ќе можеме пиеме кафе италијанско. Италијан кофе, што ќе пиеш рече? Не, знам, не ти сега не. Што кафе ќе пиете вие? Мола? Какво кафе ќе пиеш? Сак? А, аз не пие. Не пиеш кафе? Аман ти па веќе. Ти какво кафе ќе пиеш? Шо ви е на сите? Еве ти јанско бојска. Еве ги. Опа. Да, ајде да побараме сега место. Првото одма? Шо сторе вие колко не сте иновативни? Да прашаме, нали сме? Да му речеме на прилепски, овие масиве може да се спа. Ајде, ти се спа масиве? Ајде да се спа. Браво. Одиме на кафе. Еспресо. Good. With heart.
Еве макетата. Капучино. Какво? Капучино. Ще отвърли таблата да бъде. One shred, so you. Не сме да подпира ново. Рапчино. Water. Айде на здравие кафето. Речете фала. Фала. Значи вака сега. Дори си седиме ние овде и си пиеме кафе. Се рачунаме кой колко пари даде. Значи колко пица изядохме, колко пива изпивме, колко кафе направихме и се някако ни иди минус в парите. И гледаме да е еден коперто овде и се чудиме. Кой е овей коперто? Коперто да ти бил услуга. 16 евро ни наплати услуга, зато питаше ни даде, не? Ама кажете дали ви бенде с услугата? На 16 евро лично беше слуга, така? Така да еш. Така, така, дойдете в Наполи, знаете да како ферто ке наплатите по мене. 2 евро за услуга, чуваш. Соно феро, соно умно италяно, италяно видео. Велисимо, велисимо! Ева ви гледайки си влогат. Се сликаят за социалните мрежи, нещо като се. Гледате. Да, не снимам. Да. Нека си влогате. Ева си. Хай съм. Аз съм камерчето. Да. Ева си. Не се бунтувај, од друг лес леговме, на истото место сме. Сврти се! Еве како младите девојки од Витола влога во Италија. Гледате позира. Колку ви е забавно од 1 до 10? Презабавно 11. 11? Ајде сега пред крај сме и... Да, ај пред крај бидеќи сме се одкјадиме на воза, да ми кажите по шо ќе го памтите во патување во Италија. Пицата? Да. Друго? По мирисот? О, да. Очекай, не спрени да факеш сега, че ми спрени. Ама се, тоа е спонтано, е, значи. Нема местени прашања кај мене. Се е спонтано. Еве, јас ќе кажам. Значи имаме проблем. Да, јас чекай, јас да снимам. Ајде, снимајме. Чекай, сега малце, ајде. Значи имаме проблем. Една од нашите другарки, Ангела, нема кредитна картичка. Како? Билетот до кај треба да бидам. Абе, там бе, брат. На пета каса. Билет. Не. А вака, значи, имавме проблем. Почеремаме. Сега се решиме меѓу време. Ще веме дали влезе и влезе. Една кредитна картичка за еден човек. И се ние поминавме со една картичка. Па и цени брати ја одново, дека мораше да си плати секој за себе. Малце паника направихме. Паника направихме. Малце. Ето така. Ама добро, поминавме, еве Ангела. Чекай, еве Ангела и Попе. Ајде, управихме се. Михаил Попо. Ајде, толку да. Се одиме да влеземе, да бараме возо. И Андреј, ти како наш GPS водич, побарај кај треба точно да вила Весувијана напиши и да видиме која е. Мислиш? Да не утниме. На средниот треба. Сигурно? Е, там 2-3. Овде? Да, и ние сме на 3. Добро. Од кај знаеш? Шо така дојдохме? Е, па 2-3 вам. Абе, тука бе. Аха, от, така дойдохме? От тука дойдохме с български отбор. Аха. Къдедохме към място и... Сега ще вземе тук и гледам и три. А вие со вос идевте от България да, до... Да, така дойдохме до проекта. Аха, добро. Сега ви трябва сите вози и шо да пнакам. Значи гледате, без българите ги намеше да снайдиме. Ето, ето. И аз да помогна. Без Андре, GPS. Без Андре. Джаме, Андре, GPS-от. Ами е белите, шо гледате. Е, пикавци от цигари. Немој да јадите трици за Битова и за Македонија. А од онде треба да иди возот. Еве го возот иди... Торо. Идва. Тоа е. Торо, ајде, Торо. Ајде. Да.
Само за ето. Торе да. Само за ето. Кое? Хайде бос. А, супер. Ajde se držete se za ovi šipki, to treba mjesto. Znači, evo imamo nekoja katolička crkva. Mi se našio drugar popot prilje pojde da je posjeti da vidiš se sličva. A nije na dvor jadime sladoled. Italijanski. Je mnogo ubav. Eben, nispa sladoledo? Lešnik. Ubav? Ubav, ubav. Ubav, ubav. Pistači. Pistačio, buvo, veš je pistačio. Pistači, da. Ove koje? Ono mare, Johnny Mac. Dobro. Znači, tuka denes ke go završime našiot vlog. Otisakavme da odime na plaža, ma razbravme deka plažata je cela so karpi, džabe ke odime, nema da li bide interesno, ne možeme ništa da napravime, znači ima kamenja. Plus je daleko pola sat peški treba da odime. И одлучивме дека во местото каде што сме сместени има една уба тераса со поглед кон плажата. Ене она му е плажата, не знам како гледа. Што се гледа? Сеа ќе малку почивка. Да, леле, почивка, цел ден бара почивка. Само цел ден почивка и никога не стига. Никога не стига? Не стига никога. Не стига никога. Е па тогаш одиме во вилата малку почивка и после на тераса ќе се седниме и седевме некои работички така ќе уживам. Се надеваме бенди са малата прошетка низ Наполи. Тебе бенди сам? Кај шо шетавме низ Наполи, убо беше? Не разбирам. Како не разбираш? Е, дали кај шо шетавме низ Наполи, ти беше убо? Убо беше. Прошетката низ Наполи, убо беше? Да, да. Да, добро. Ето така, ајде, чао. Е, чао, чао. Поздрав од Бугарија и Македонија. Поздрави, поздрави. Чао.